е многу широка тема. Меѓутоа, јас ќе спомнам неколку примери со цел да видите дека рискот не е во расите на створенијата, дека рискот е во расите на Створителот, дека рискот не е на земјата, туку рискот е на небото. Офи сама и риску кума ма тоа дун, вели Аллах. И вашиот риск е во небото, вашиот господар. Ова ќе го потврдиме со практични и живи примери. Имаше еден човек по име Хатем Ал-Асам, рахимахуллах, Аллах ве сакува. Хатем Ал-Асам беше многу голем побожник, голем верник. Тој имаше голема шерба година Аџилак. И една година некој другар им рекој, ајде да одиме на Аџилак. Рече, одиме на Аџилак, ме сум сиромав човек. И ако одам на Аџилак, треба дома да им оставам нешто да јадам. Јас немам ниту за мене, ниту за дома. А рече, ова ти е прилика, ќе се снајдеме некако. И овој човек Хатем Ал-Асам имаше 9 ќерки. 9 ќерки. Најмалата 10 години. Дојде дома, им кажува на фамилија. Им вели на фамилија, сакам да одам на Аџилак. Ќе како чудиш ти на Аџилак? Ми кој ќе ни издржава? Ми кој ќе не рани нас? Што рече најмалата ќерка? Рече, плашете се од Аллах. Зарем тој не издржува? Нашиот татко не издржува? Ла Аллах. Инна Аллаха хубар разак. Аллах ме кој ни спушта риск. А нашиот татко хуе мунавину ли риск. А нашиот татко е само дистрибутер на рискот. Значи тој е само оно што ни го носи риск. А Аллах го дава риск. А тој само ни го носи. Значи, дозволете му, дайте му риск, нека оди во име на Аллах, че не го. И на крајот се согласија да оди. Хатем Ал-Асам на хадж. И му остави храна само за 3 дена резерва. Денес ке во секој од наши кучи имаме резерва, алхамдулилах, да не кажем колко. А тој му остави храна само за 3 дена резерва. 1, 2, 3. После 3 дена нема. Нема брашно, нема пченица, нема жито, нема ништо. Само за 3 дена. Хатем Ал-Асам трна на хадж. Кога трна Аџилак, водашо на групата наши се снемоше, се разболе. Па рекоа, дали знае некој рукија? Дали знае некој шаријатски да лечи? Некој побожен човек што знае Куран? Хатем Ал-Асам, тој е најпобожен меѓу нас. Хатем, можеш да му лечиш рукија? Че не иша, без нирля, со изин од Аллах. Ја моја тоа ќе го направам, Аллах лечи. Аллах лечи. Тој му лечи рукија и оно здраве. Рече Хатеме, нашето одење на Аџилак и враќање и сето тоа јадење пиење е на мој товар. Веќе мислиш. И Хатем клеа раце кон небо, рече, Аллах, мене ме ставте со риск, а мојата фамилија, Аллах, не може да оставиш. Се враќам секоја фамилија на Хатем. Хатем Ал-Асам, напиша на интернет. Хатем Ал-Асам. И че, та долга сторија. После 3 дена, им прекине јадењето, нема јадење, заврши јадење. И почнаа цела фамилија да ја укорува на мајлата ќерка. Вика, ти беше себеб што натера бабе да оди на Аџилак. Сега вие кој ќе да рани нас? Вече, прајте само. Прајте само. Аллах ќе леѓелјаро како ги нарихтува, како ги наместува нештата и работите. Излего халифата Џаафер ел-Менсур тој ден на лов. На лов. Халифа на Мусмани по име Џаафер ел-Менсур. И враќајќи се за дома, ожедна, жеден, рече, донесете ми вода. Па рече, каде? Па е она куќа која е она, најблиска која е она куќа. Донесете една чаша вода. И ти му рекат, па ти знаеш таа која куќа?
Ты найсировочка куча. Хайде то имя Давид Мишуя работа. Оди Джафар и Насур, со него учат на группа, на войнице, на негови привязанице. Вика, тропа на брата, селам алейкум, дали може една чаша вода. Алхамдулиллах, што подара вода. Па само тоа имаме во наша куча, друго нема ништо. Шучи што потрефи. Че зошто? Рече нашиот стопан, домашен, за мен начин. Ми што имаме три дена резерва храна, се потроши. Рече така? Да, војниците бе кутала вистина, ова што ми кутеш да ја кажат вистина. Се напил таа чаша вода и што имаше за него аутани пари, ги фрли. Рече, еви, нека ми се најдат за издржба, за храна, за живење. Се свакте кон војниците им рече, и вие, ако ме почитувате, сека нека секој од вас, што има во джеб, нека фрли во оваа куќа. Кога се наполни полно. Полно се јадени скупиње, не за месец, за години. Цела фамилија почне да се радват. Таа мала ченка почне да плаче. Сите се радват, таа мала да плаче. Што ти се, што плачеш? Рече, ја, лејте, рече, е, тешко вас, рече. Неваме, махлук, вика, створение, погледно, и ни се наполни цела куќа со јадење, со пијење, со алтани, со богатство. Уа кејфе леонаварен халик, а како ќе биде да погледне Створителот? Ако Створение погледнало на нас и одна Алла е наполни куќа во Створицата, како ќе биде со нас, ако Алла погледнеше нас? Заре вие мислите да Алла ќе го загуби својот роб? Заре вие мислите дека Алла ќе го запостави својот ибадетчија? Ля Алла, нема Алла. Алла секој па ќе му даде селамет. Селамет ќе му даде на својот роб. И затоа, инна Аллаха во Ар-Разак, Алла е онай кој дава риск. Меѓутоа, луѓето немаат сврсто бедување. Не се сврсто ни во тој рување. Кога го прашава Хатам Аласан, мрекле Хатам, како постигнати толку степен на вера, на побожност, на богоплашливост? На кој начин ти стана таков добар човек, верник? Значи со четири работи. Ја станав добар и побожен верник со помош на четири работи. Прво, убеден сум дека рискот е од Алла Џелле Џелалехо, а мојот е да работам. А Алла го дава рискот и сум се смирил со срце. Знам дека кога бев во утроба на мојата мајка на 121 Алла пушти мелек, како што пишува во хадисот на Имам Муслим. Алла пушта мелек. Мелекот прашува: "Ма ба актуб?" Мелекот вели: "Алла, што да пишам? Што да запишам?" Алла му вели на мелекот: "Октуб, пиши четири работи." Кога секој од нас бил во стомакот на своја мајка во четврти месец на 120 ден, Мелек ги запишува овие четири работи. Октуб, амелу, напиши му ги неговите дела. Уактуб, рискаху, напиши му го неговиот риск. Уактуб, еджалуху, напиши му го неговиот животен век, еджал, колку ќе живеи. Уактуб, шакију, амсаид, и запиши дали ќе биде среќен или не среќен. Ка јас го знам и верувам чврсто дека тоа што го рекол Пејгамбер во 120 ден, во четврти месец, Алла ми го направи риск. Ко капа е. И никој не може ни да ми го зголеми, нити да го намали. Не може ни да го зголеми, нити да го намали. Тоа што е запишено од Алла, тоа е хатмен, тоа е запишено. Второ, вели Алла не обврза со обврски. И јас на обврски ја вршам. Не препуштам на некој друг. Оно што Алла не задолжи. Тоа не смееме на некој друг да му го препуштаме. Ти мора својата работа да извршиш. Не сме на некој друг. Ја рече, затоа се трудам да работам, да ги вршам обврските кои Алла ме гледа. Трето, ја знам дека Алла ме гледа постојано.
Ja kažem često pati, ako ti vlegovaš v jedan objekt, vlegovaš v jedan trgovski centar, v jedan bezisten, v nekoj mikrosi, kaj bilo, i vlegovaš i na vlezu gledaš sa golemi bukvi i pišuva, objektot je pod nadzor. Objektot je pod nadzor. Znači objektot je pod nadzor, ima kamere, go snima celata prostorija. E ti kako se odnesvaš u taj objekt? Znaš nekaj te snima? Da li praviš nekoj valkani raut? Da li se odnesvaš na čovečki ili se trudiš da vidiš čovek? Zašto mi reći, umot ti vodi vo kamera da te snima. Pa veli Hatema ne sam, ja znam da kao me snima. Ne samo Allah što me snima. Tu kao Allah pušta su naše dvajca vojnici. Dvajca čuvari. Meleki, Kiramun, Kakimun, meleki koji non-stop se su nas. Ti je upišuvat se. Ma je li ti dobi kaulin i koga zbor će prozboriš, meleki je upišuvat. I zbor i djelo. Ja li kad znam neka Allah me gleda, me prati, me slijedi, i jas vnimavam što zborovam, vnimavam što pravam. I četvrto, znam deka smrta će dojde, i za toa se priprema. Što veli na drugo mesto, Hatem Alesan, veli nije siste luče, vikamo, nahnu abidu Allah, nije siste veli ne. Deka nije siste robovi na Allah, Allah je naš gospodar. Međutoa naše to odnesuvanje, vo sekoj dnevi, vo život, na rabota, se odnesuvame kako mi da sme gospodari, kako mi da sme robov vladatari, a ne da sme robovi. A mi se vikame, Allah je gospodar, mi sme robovi, mi sme sluhi, ние сте под Аллах. Меѓутоа, нашето однесување лиши како ние да сме Господ, не одуби Илля, Аллах да чува. Второ вели Хатем Алесан, вика, сите луѓе, вика, дека рискот е од Аллах, меѓутоа, пак, посегнува по харам. Халал му е малку. Па веднаш трча по харам. И трето, вели, сите луѓе, викаме, тврдиме, дека ќе умреме, дека овој дуњалук ќе го напуштиме. Меѓутоа, ние се однесуваме така нушамантно, така банално, така пасивно, индолентно, незаинтересирано, како да ќе живееме или една, или една, или една години, како годините на Нуха, алейхи салату ва салам. Вели Аллах ќелле джалалуху, иктарба линнаси хисабухум, ва хум фи гафлетин муаридун. Се приближи часот кога луѓето ќе полагаат рачун, ама луѓето уште се пикафле, уште се во кафле, во пасивност, во заспаност, во незаинтересираност, во рамнодушност.